Добро, вака ние сме почестени како општина заради тоа што во мисијата на вака висока делегација од Советот на Европа директно од Конгресот имаме чест да меѓу другите институции кои што се посетени во Република Македонија биде и нашата општина Струмица. Јас сум запознаен дека мисијата имаше состаноци во парламентот, во владата, во ЗЕЛС и во неколку општини, меѓу кои и Струмица, да директно учествуваме во создавањето на впечатоците кои што Советот на Европа треба да ги понесе со себе, давајќи конечен извештај во 2012 година пред Советот на Европа за локалните и регионални власти во Република Македонија. Тоа значи за нас чест што како општина директно ќе ги кажеме нашите впечатоци, ќе поразговараме со искусните луѓе од Советот на Европа и во иднина ќе очекуваме реално соработка во оваа институција во која што Република Македонија е полноправен член, како би биле според мене охрабрени централните власти за нови децентрализации на власта, а општините би добиле дополнителни надлежности во делот на сеопштиот развој на Република Македонија. Јас знам дека и оваа посета секако ќе биде во прилог на локалните власти, заради тоа што овде се представниците на локалните и регионалните власти. Се трудевме да го пренесеме целосниот впечаток од нашето секојдневие, управувајќи со овие институции и навистина само за на крај уште еднаш ќе потврдам дека представува огромна чест за општина Струмица што има вака висока делегација во посета од Советот на Европа. Obviously we had different meetings and the various meetings with ministries and parliamentarians and parliament and national authorities, representatives of local authorities, and the impression I have, and I think also the members of my delegation, is that Macedonia is, I would say, a young democracy, but full of energy in favor of local government. Би сакал да кажам дека ние секако во тек на оваа посета се сретнавме со различни органи, со министерства, со пратеници, со служби во собранието, со представници на националните и на локалните власти. Мој општ впечаток, секако верувам дека го делат и другите членови на делегацијата, е дека Македонија е млада демократија, но полна со енергија за развој на локалната демократија. I would say in general terms the authorities in Macedonia do follow what the European Charter requests. We will make recommendations, obviously, for better functioning of local government, including also the ratification of certain protocols which have not yet been ratified by Macedonia. But obviously, on general terms, I would say that the visit has showed that the state of local and regional democracy in Macedonia is one of a positive nature. И би сакал исто да кажам дека наш генерален впечаток е дека она што го работат властите во Македонија е во согласност со Европската поелба за локалната самоуправа. Ние исто така ќе дадеме и наши препораки како подобро да функционира локалната самоуправа, меѓу другото да се ратификуваат некои протоколи кон оваа спогодба кој Македонија се уште ги нема ратификувано, но севкупно нашиот впечаток е дека состојбата со локалната и регионалната демократија во Македонија е позитивна. Well, we chose this city. It's one of the cities, not only because the mayor is one of the active members in the Congress, not only for that, but obviously because we wanted to also to have a city which is close to the borders of Macedonia, so as to see the impact of communities within the city and also how the city works, which is away from the capital city and therefore away from central government, and where central government should concentrate more to have a more active local government. And that is why we have discussed a lot to see how local government in such areas of the country could be local government with more power than they have at now. И исто така Струмица го одбравме не само како важен град и не само затоа што градоначалникот е активен член на нашиот конгрес, туку и затоа што е тоа град блиску до границата, па сакавме да видиме како функционира таков град и како функционираат заедниците кои што живеат во негови рамки. Исто така она што е важно за Струмица е тоа што е град повеќе оддалечен од главниот град, значи пооддалечен од централната власт, така што наша цел е да видиме како сите овие работи може да функционираат подобро. Затоа имавме и вакви подолги дискусии за да видиме како ваков град кој што се наоѓа во ваква област може подобро да ги оствари своите овластувања. Значи навистина да се
се постигне централната власт да му даде ресурси за да може да ги извршува своите Yes, I think надležности. when I said that there are other matters which we have to look at when we are doing our report, is one of them definitely delegation of powers, more devolvement of powers from central authorities to local authorities. We believe that that local authorities should have the the capability of requesting new powers to be transferred to them, and government should consider on the individual merits of local authorities whether they are capable to perform those powers in an efficient and effective manner, and if they are, to transfer. The principle of subsidiarity is to get power closer to the people, and we believe in this, and I think that the next step in the political direction of this country is to work on devolution which is in the interest of the communities. Да, за тоа исто така разговаравме, значи кога реков дека и за други прашања ќе зборуваме во нашиот извештај, на тоа мислев дека треба и понатамошни овластувања да се пренесат на локалните власти, овластувања и надлежности, и мислиме дека треба локалните власти да може самите и да побараат зависно од своите потреби, да им се пренесат одредени други надлежности и дека централните власти треба сериозно да размислат за тоа, да ги оценат на индивидуално ниво општините согласно нивните потреби, согласно нивните способности и капацитети, дали тие ќе можат целосно, квалитетно, ефикасно и делотворно да ги извршуваат тие функции кои што бараат да им се пренесат. Затоа што принципот на субсидијарност го налага тоа, власта и овластувањата да бидат поблиску до луѓето, и доколку се тие концентрирани во локалната демократија, на тој начин тие ќе бидат блиску до населението, и веруваме дека е тоа наредниот чекор во политичкиот развој на Македонија, се повеќе надлежности да се пренесуваат на локално ниво.